Already since 2012, we could deepen our bilateral relations in migration with a readmission agreement. For Switzerland, the migration partnership is the closest and most inclusive form of cooperation in migration matters. Средбата со господијата Сутер ја искористи воедно и да истакнам дека односите помеѓу Република Северна Македонија и Швајцарската конфедерација се базират на конструктивна соработка, политички диалог и заемна поддршка на билатерален и мултилатерален план.